Дозволете да ја искористим оваа прилика да ги информираме граѓаните пред се на општина Струмица. Во тек се инвестициони активности некаде околу 100 милиони денари. Се изведуваат фекални, атмосферски и водоводни мрежи во областа на старата касарна, каде што се гради голема комунална инфраструктура заради објектите кои што се изградуваат таму. Некаде околу 70 милиони денари имаме реализација на улици и тротоари, секако во касарната, по градот Струмица, реализирани се улицата Братство и единство, Браќа Миладинови, Герас Цунев. Очекуваме овие денови да продолжи реализацијата на Ристоман Попчевски, Ѓорги Трајков и неколку други улици во градот. Почнуваме со реализација на улиците во населените места, во сите некаде околу 15 села во општина Струмица, од една до пет улици ќе се реализираат некаде до завршетокот на ноември месец, кое што ќе претставува и едно големо реализирање на програмата и буџетот за оваа 2015 година. Секако, заедно со другите активности, се прави прочистување на каналската мрежа во самите населени места и во градот Струмица, но градиме и одредени игралишта, и детски и асфалтни игралишта во склопот на училиштата. Завршено е игралиштето во основното училиште Маршал Тито Струмица. Овие денови очекуваме да се стави втор слој на игралиштето во основното училиште во село Дабиле, така да комплетната реализација на буџетот, согласно динамиката која што ја следиме во моментот, би била и оваа година над 90%, со што можам да изразам едно задоволство од страна на оперативните служби кои што работат за општина Струмица, како и административните служби. Во процедура отпочна подготовката на буџетот за 2016 година. Ја користам приликата да ги повикам граѓаните преку урбаните заедници во градот и месните заедници да ги достават своите предлози и потреби за буџетот, заради тоа што некаде до 15 ноември треба да ги добиеме комплетните дописи од урбаните заедници и од месните заедници во населените места, секако и буџетските форуми кои што ги отвараме во текот на ноември месец, со кои што ќе привршуваме со донесувањето на буџетот за 2016 година.